драги мои, време да започнеме со денешниот естраден магазин. Дамјан Стојановски презадоволен од неговиот прв албум, како и од продажбата на истиот во Австралија. Тој периодов работи на снимање нови песни, од кои едната ќе конкурира на Валандовскиот фестивал. Клетва сега давам, дека ќе те грабам. Пред заминувањето на турнијата во Австралија, Дамјан Стојановски го издаде и својот прв албум. Тој е презадоволен од тоа како бил прифатен албумот кај нашинците и од продажбата на истиот. Албумот се спремаше од, да речем, од 2012-та првата песна како што си одеа песните, и така со договарањето на моето одење во Австралија беше и наметнато за побрзо да се сними албумот таму, да појдам со готов производ, и албумот таму беше многу добро прифатен. Секако и поклонив, и се продадоа доста седиња, се продава албумот, можете да го најдете во Сенатор Рекордс во Битола. Дамјан Периодов е повеќе посветен на факултетот, но не ја изоставува и музиката, бидејќи секогаш работи на снимање нов материјал. Тој открива дека има прекрасна песна со која ќе конкурира на Валандовскиот фестивал, а во моментов работи на уште една народна која ќе биде во малку поразличен стил. Па да, како што кажав, се чекаме да видиме за песната за Валандово, за конкурсот за Валандово. Исто така спремам и на друга песна, малце може би во сепак народна песна, но може би ќе биде со малце поинаков аранжман, нешто поинтересно, но недалеку од народното. Тој додава дека Валандовската песна ќе мора најпрво да помине на фестивалот, но другата песна најверојатно ќе се промовира заедно со спот. Клетва сега давам, дека ќе те грабам.